Промоција на стрип книгата „Кочо Рацин: живот, песни и смрт“ се одржа во Центарот за култура „Бели мугри“, која што е во издание на Стрип Центарот на Македонија со седиште во Велес. Стрип книгата е дело на авторот Ване Трајков, а ликовните илустрации ги подготвил Димитри Михајловски. Промотор на книгата беше самиот автор, кој што истакна дека книгата денеска ја доживува својата прва промоција. Далечната 1961 година во списанието за млади „Наш свет“ прв пат се појави за Кочо Рацин едно стрипче на две страници од доајенот на македонскиот стрип Миле Топуз од Скопје. Еве, 50-тина години од тој датум, од таа година, Стрип Центарот на Македонија од Велес, благодарение на Министерството за култура, ја направи стрип книгата во луксузно тврдо издание, тврдо коричено издание, „Кочо Рацин: живот, песни и смрт“. Ни требаа повеќе години додека ја подготвиме оваа книга, бидејќи се работи за еден од највлијателните поети во историјата на македонскиот народ. Во една прилика јас реков дека е тој еден од најголемите живи и мртви поети, и мислам дека не грешам. И баш ми е мило што „Бели мугри“, Центарот за култура од Кочани, не поканија овдека и би сакал да напоменам дека ова е прва покана за нашата стрип книга да направиме промоција во некој град во Македонија. Промоцијата на стрип книгата за Кочо Рацин е дел од одбележувањето на празникот 25 ноември и 78 годишнината од отпечатувањето на култните Рацинови „Бели мугри“. Секоја година во пресрет на празникот на нашата установа, 25 ноември, книжевно-издавачката дејност подготвува настан кој е поврзан со Рацин и неговото творештво. За оваа година подготвивме настан што е редок и необичен. Ќе промовираме книга од стрип издание во издание на Стрип Центарот од Велес. Оваа година наш гостин е авторот на книгата. Тоа е Ване Трајков, инаку е сценарист на стрип книгата. Ова е нејзина прва промоција и мислам дека читателската публика ќе биде одушевена затоа што за прв пат во Кочани донесаме поинакво издание. Стрип културата во Македонија е некако замрена, иако во светот веќе повеќе од 100 години ги плени луѓето и ги мотивира и сѐ уште е предизвик за многу писатели, сценаристи, карикатуристи. Тајната на стрипот е во едноставниот пристап во раскажувањето приказна преку слики, која ги плени луѓето од цел свет повеќе од 100 години. Стрипот е приказна базирана на сценарио и раскажана преку цртежи, накратко филм на хартија. Поради големата популарност, стрипот како форма на културен израз се здоби со епитетот девета уметност. Стрипот не излегува од тренд, тој сѐ уште е голем предизвик за многу писатели, уметници, драматурзи, сценаристи, карикатуристи, афористи, заедно да создадат дело кое во себе вклучува повеќе културни вредности, беше речено на промоцијата. Стрип книгата присутните имаа можност да си ја купат по намалена цена од вообичаената и се продаваше за 300 денари.